Ние денеска станавме општество на заробена мисла. И затоа денеска сме сите ние во волкав број овде присутни, за да го изразиме незадоволството од неправдата, од селективниот пристап и од сите криминали и афери кои на крајот на нашиот грб се сведуваат. Се обидува да не замолчат, да не понижат, да ни го одземат, да ни ги одземат елементарните човекови права. И може да земат многу работи, може да ни земат, речи си се, но никогаш нема да ни одземат слободата, за која секогаш ќе се бориме. Никогаш нема да ни го одземат правото да кажеме Македонија. Денес може би вистината е под земја, но неа никој нема да ја спречи. Таа ќе излезе на површина, како што излегоа на виделина и сите однапред договорени агенди и пактови за разневитување на нашата држава, за која предупредувавме во минатото. Една помината ноќ на невин човек во затвор е потешка од 10 години робија на криминалец. Во затворите има луѓе кои се таму поради политички прогон, а оние за кои зае велеше дека се криминалци, денеска гледаме дека се најблиску до него. Целта е едноставна. Двете мафии, онаа на Заев и онаа која му се покури да му служи, сакаат да имаат две партии. Каде сложно ќе договараат кога да се смени власта, а тоа е тогаш кога ним им одговара. Но имаат голем проблем во тој план. ВМРО никогаш, ама баш никогаш, никогаш не се покорил.